Потиснати од ѓаволот, народот мора да прими вакцини, да гини за криминалци, не смее ниту да зини. Ма иди у пичку матер, цела држава да дими, да види секој политичар како треба да биди. За Филип, Венко, за Заев, за гниди кои не бодат, за идиотиве кои не водат. Револтот нема да стивни, казната треба да стигни, на нозе народ да се дигни, но пред домовите нивни, за да видат како враниди. Не претворивте во робови на афганистанците, дајте ги нашите домови, но криви сме ние. Крив е народот што дозволи да го води некој кој од македонското се одроди. Овци и роботи, жалосно е да сме немокни, да трпиме, дури врз нас се извршува геноцид, а дебел е зидо. Сам да го срушам, ама е тенок зид, ако сме заедно, тогаш ќе бидеме несопирливи, никој против нас ќе може, душа се тревожи. Држава водат лајнари безбожни, ни еден од нив ништо не вложи, народот страда, нивните џебови преполни. Кој од кој повеќе кради, народот нема што да јади, затоа бегаат сите млади, дека на сите му се гади, презаситени сите одлаги, незаштитени нашите драги, се расчистени сите траги, дека постоел Македонец, не остана ништо македонско, наместо наше знаме нека се вее некое знаме грозно. Знае Господ дека сега кога е најнервозно ќе згасне молко, ќе падне тој што доволно му се даде простор. Да не води сите во пропаст, ама се заеба кој да е. Македонците нема вечно да молчат, кога тогаш ќе почнат да се будат, ќе ви го изеба племето, допрва доаѓа времето да си го вратиме тоа што за нас е бесценето. Тоа е нашата слобода, идентитет и историјата, ќе ја исчистиме нечистотијата, ќе ја победиме и тиранијата, ќе излезиме и од робијата, ќе ни остане во меморијата кои сме, што сме вечно. Чашата почна да прелева, нека не гират, нека не ништат, никогаш Фиром, никогаш Северна. Зајко, продај ги жена ти и ќерка ти, ја продаде цела нација, не би ме чудело и да се бесплатни гради за Грците и за Бугарите, кај оди душата, кај одат парите, кој ќе ви прости за тоа што го правите, мора да платите, огромни ќе се каматите, шо ви се врти во главите, мозокот гније од тоа што го садите, не за плантажите. Хај да ги тргниме на страна марихуаните, од нас направите земја за посмев, колку иронично, грб ни е сонце, ама сонцето не грее тука, не за обичното Македонче. Се уште тука си, премиеру, само за украси, ја угаси желбата тука за живот, па младите бегаат со пасоши бугарски. Најголем душман си, на крајот се надевам мирно ќе спиеш, не, тоа не е вистина, јас ти посакувам немир под земја да гниеш. Шутрак се понаша како се да е негово, да ти гори најмилото како болницата и сите жртви во Тетово. Во време за неотповиклива оставка, свесен си дека ти тони бродо, крајот се ближи за тебе и твоите марионети, а тоа е голи оток. Ќе го молиш Господи народот да ти прости, но ќе гориш во пеколо. Ѓаволот со тебе ќе се гости. Не, ѓаволот пости, ниту тој не би се валкал, иако кај него одат грешниците, ниту тој не би те сакал.